Здравата, природна и урамнотежена исхрана е услов за добро здравје и вителност. Сите ние посакуваме да се храниме здраво, да изгледаме убаво и да бидеме здрави. Еве неколку видови на храна кои секогаш му се добродојдени на вашиот организам. Сите зрнисти плодови, како јагоди, малини, капини, боровинки, се богати со хранливи влакна, кои се многу важни за здрав и нормален дигестивен систем. Малините имаат најмногу хранливи влакна и се антиканцерогени. Боровинките имаат дупло помалку влакна, меѓутоа се богати со материи кои служат за подобрување на меморијата. Јагодите имаат најмало количество хранливи влакна, но се богати со витамин С, кој е добар за кожата и помагаат во намалување на телесната маса. Јајцето како извор на висококвалитетни протеини може навистина да ви даде моќ. Жолчката од јајцето содржи материи кои помагаат да не се дојде до ослепување кај лицата постари од 50 години и исто така е добра заштита за УВ зраците. Гравот е одличен извор на железо, минерал кој го пренесува кислородот од белите дробови до клетките низ нашето тело. Гравот исто така е богат со растителни влакна кои помагаат за регулација на нивото на холестерол во крвта. Јаткастите плодови се богати со незаситени масти и затоа се многу добри за срцето. Лицата кои секојдневно конзумираат јаткасти плодови си го продолжуваат својот живот за околу 2,5 години. Оревите, најверојатно, се во центарот на вниманието поради нивното високо ниво на алфа-линоленска киселина, која е здрава за срцето и го подобрува расположението. Ако внимавате што јадете, нема да имате потреба од никакви лекари, диети и теретани. Сепак не заборавајте дека вие сте најдобриот пријател, но и непријател на вашето здравје.